Објавена е методологијата за проценка на пазарната вредност на земјоделското земјиште во Чешиново Облешево, врз основа на што ќе се пресметуваат обврските за данок. Цената е базирана на реализираните купопродажби во изминатиот неколкугодишен период, а ќе се применува во текот на оваа година. Службите за финансии процениле дека пазарната вредност на 1 декар оризна нива од прва класа изнесува 48.000 денари, додека за парцела со иста површина и квалитет на која се засејуваат жита и други култури, ќе се пресметува данок за кој основата ќе биде во висина од 18 до 30.000 денари, во зависност од локацијата. Иако најголем дел од земјоделското земјиште се оризни ниви, тие и не вредат најмногу, со оглед што за декар овоштарник или лозје вредноста е проценета на 60, односно 66.000 денари. Слично е и за земјоделското земјиште што катастарски е заведено како градини, при што 1 декар од прва класа чини 54.000 денари. Вредноста на ливадите и шумите изнесува 18.000, а најмалку ќе се плаќа за пасиштата, кај кои декар чини 12.000 денари. Што се однесува за пониските класи, вредноста за секоја категорија земјиште се намалува за околу 10% по класа. Освен за земјоделското, утврдена е и вредноста на градежното земјиште, кое е поделено во четири зони. За парцелите во прва зона ќе се плаќа од 3 до 8 евра за метар квадратен во зависност од населеното место, а за останатите зони вредноста се намалува пропорционално за по 2 евра. Според важечките законски прописи, при купопродажба на земјиште од која било класа и категорија, општината ќе пресметува данок на промет во висина од 3% на утврдената вредност, додека кај подароците процентот е нешто повисок и изнесува најмногу до 5%.